Кампањите се во соработка со Агенцијата за развој за унапредување на земјоделството. Стручни лица предаваат на теми поврзани со правилна употреба на пестицидите за зголемување на приносите, нивно правилно чување, како и носење на заштитни средства при нивна употреба. На едукативните предавања Агенцијата за унапредување и развој на земјоделието излегуваше со своји теми во делот на унапредување на земјоделието, постапки кои што треба да се направат, совети, буквално тоа беше давање на совети на земјоделците што би требало да направат за да го унапредат и подобрат своето производство. Значи, делото беше правење на агрохемиска анализа, а не да се како порано што имаше случај кај некои земјоделци испробување на овие или оние ѓубрива без некоја практична оправданост. Во делот на безбедна употреба на пестициди и односно безбедна употреба на заштитни средства за заштита од штетното влијание на пестицидите и вештачките ѓубрива ние имавме наши предавања од здравствен аспект. 10 предавања се одржаа на територијата на општините Кочани, Чешиново, Облешево, а исто толку и во Берово, Делчево и Виница, каде се делеа и едукативни флаери. Како резултат на потребата за давање на поголем акцент на превенцијата на заболувањата, Центарот за јавно здравје во наредниот период ќе врши едукативни кампањи и предавања на темите: превенција на сексуалните и репродуктивни заболувања, превенција на хронични незаразни болести и здрава исхрана.